Здраво на сите и добродојдовте во ново видео на македонски јазик. Океј, денеска ќе ви направам видео чекор по чекор како да започнете со yield farming. Се што треба да знаете, како јас кои алатки ги користам, што правам и денеска на живо ќе направам LP позиција, значи ќе креирам LP позиција и многу важно што да правите ако излезете надвор од рейндж. Благодарам на сите оние кои што се видовме во Велес на криптоконференцијата пред 2 недели и многу од вас, сигурно 20-30 луѓе ме замолија да направам чекор по чекор видео и еве го тоа видео за сите вас. Поздрав до CryptoGaming, до македонската група, до македонската криптозаедница и до сите оние кои што не слушаат на овој канал. Ве молам само оставете некој коментар затоа што стварно помага за YouTube да го турка ова видео и споделете го видео затоа што ова видео е чекор по чекор како да започнете DeFi како бизнис. Ако не гледавте македонската конференција, треба да ја погледнете затоа што стварно имаше доста информација, посебно од Антонио и од Крис и од сите други од Марко. Океј, одиме понатаму. Значи прво нешто, не сум финансиски советник, се што кажувам тука е мое лично мислене. Дали се слушаме? Да. Тоа што значи дека немој да ставате повеќе пари колку што може да си дозволите да изгубите затоа што тоа е крипто и се е ризично. Направив едно видео тука за овој бот, иначе Delicium, кој имаше некој дава ќе поставам, следете ме во мојот Telegram, има многу голем airdrop од Swarm Nodo, следете ме и одете, има некои задачи што треба да ги направите и ќе дават 1 милион токени, може да вреда илјадници долари и тоа излегува за неколку недели. Значи, ќе оставам линк под самото видео од Twitter, од мојот, следете го и таму ќе биде постирано за 1-2 часа. Исто така, овој бот е доста интересен, ако не го гледавте видеото, погледнете го. Баш денеска гледав колку ми направил, ставив околу 200 и нешто, еве има тука профит од 64 долари, но не трейдува повеќе, затоа што го направи да е минимум 300 долари или 500, не знам, ќе зборнам со тима овие денови да видам дали може да го намала на минимум, затоа што има еден куп луѓе што сакаат да влезат, значи тоа е high risk. Од тие трейдинг бот, убаво што не е човек, но за сега излезе добро и беше добар и излезе на позитива во јануари и февруари, кога маркет одеше многу надолу, тоа беше доста интересно. Океј, одиме за yield farming. За сите оние кои што не знаат што е yield farming, значи yield farming е многу просто. Има кога правите трейдинг, нели, кога купувате или продавате токени, ние плаќаме фи, значи ние плаќаме провизија и цела таа провизија оди кај сите оние кои што даваат ликвидити. Значи сите оние кои што даваат ликвидити или кои што се нарекуваат market maker во англискиот свет, сите добиваат дел од тој фи, од таа провизија и се споделува на сите помеѓу нив. Примерно во овој пул, значи има различни пулови, кога вие сменувате Ethereum со USDC или обратно, или Ethereum со Bitcoin, ако нема ликвидити, значи ако ние не ставиме ликвидити внатре, ако нема пари во тој базен, нема да може да се направи самата транзакција да смените од Ethereum во Bitcoin или во некој друг токен и обратно. Се надевам дека разбравте. Значи нема да одам надлабоко што е тоа, туку како да направите ликвидити. Одиме и почнуваме. Има неколку алатки кои што јас ги користам. Сега, алатките што е позитивно, затоа што позитивно е тоа што се многу лесни за користење. Тука ги имате на дофат сите дексои, сите чейни и е многу лесно. Што треба првин? Треба да имате wallet, јас го користам Ravi wallet, треба да имате пари, зависи на кој чейн и треба да знаете на кој декс сакате да влегувате. Има критерии како да влезете и ако не сте ги гледале видеата на македонски крипто како бизнис број 1, број 2 и број 3, гледајте ги затоа што таму е објаснато се. Иначе ќе го оставам линкот под самото видео и ќе гледам да направам за овој месец јуни исто крипто како бизнис пак одново затоа што може малку апдейт да направам на тие работи. Сега, одиме и како да поставиме. Јас едни од две алатки кои што ги користам секојдневно се VFAT и Crystal. Што е негативното? VFAT има контрол на сите ваши пари, тоа е многу негативно. Но може да го користите како алатка да започнете со 10, 20, 50, 100 долари, колку што вие може да се дозволите да изгубите и да видите како работи. Но од тука може да користите таа алатка за да следите во кој DEX, значи што е DEX, Decentralized Exchange, примерно DEX-ој најголем, значи имаме Coinbase, Binance, тие се Centralized Exchange, CEX, нели? CEX на македонски е на нешто друго или универзално, но најголемите DEX-ој
примерно на речи го на Binance Chain е примерно PancakeSwap и на секој DEX му треба да има liquidity providing. Е тука ако појдете Earn, Farm и може да видите ако појдете на V3, ние сме на V3, тоа концентрирани liquidity pools, ќе видите сите парови кои што се и горе-долу колку APR би зеле, ама тоа е приближително, зависи колку range вие ставате или колку обсек вие ставате помеѓу примерно BNB и USDC, кој што BNB е доста стабилен околу $600-650 и не е лошо да се стави примерно 15-20 горе, 15-20 долу. Што научив до сега? Најдобро да играте со blue chip токени со среден добар range околу 30-40% горе-долу, leave it and forget it. И што значи тоа, ако излези еден out of range, примерно ставате Ethereum со Binance, тука со BNB, ако Ethereum појде нагоре, сето ќе се претвори во BNB, или ако BNB појде нагоре, сето ќе се претвори во тој токен што не оди толку добро, како на пример Ethereum во тој случај. И така да, затоа blue chip токени едниот да се претвори во друг токен, тоест ако излези надвор од обсек, вие немате никако проблем да ги чувате тие токени. Сега влегов во овој пул, само сон експериментирам нешто со Exter BNB. Тука има 1%, мислам дека влегов на овој тука, не, на овој влегов, затоа што гледате колку интересно. Имаш TVL, Total Value Locked и Trading Volume, значи Trading Volume треба да е equal, нели еднакво или повеќе од TVL, тоа се препорачува. Сега, јас, значи, најголем DEX на BNB Chain, на Binance Chain е PancakeSwap, најголем DEX на Base Chain е Aerodrome, најголем DEX на Ethereum е Uniswap. Нема да јанска да заборавам за Solana. Но не заборавајте, кога тука ќе појдете на Uniswap можеш да сменувате токени, значи без никој да знае, значи тоа е скроз децентрализирано, значи не може никој да ве следи, со користење нели на еден Rabi Wallet или MetaMask, може тука да ги искористите сите чейнови. Значи имате Ethereum Chain, Unichain, Base Chain, Arbitrum, Polygon, Optimism, BNB и така натаму. Истото се случува и на PancakeSwap. Имате најразличен чейн. Тука десно, дали се гледа? Да, се гледа. Тука десно може да се изберете на кој чейн. И многу е битно таму каде што правите вие, каде што давате ликвидити, да има trading volume. Ако нема trading volume, значи вие за џабе давате ликвидити, нема да заработите ништо. Значи внимавајте тука. И затоа треба да се изберат најдобрите. Сега втората алатка кој што користам ја кажа VFAT и Crystal. Тие се најдобрите алатки. Тоа се алатки кои што ми даваат како еден краток пат, нели, како шорткат, директно до Aerodrome, нели, кој што е најголемиот на Base, или до Uniswap, или до PancakeSwap. Само тука VFAT има контрол, значи пак на вашите пари, внимавајте, и јас треба да извам од тука некој да си ги преклам во Uniswap, може директно тука, но малку е покомплицирано или тука и таа алатка е толку направено лесно да се користи и да правиш ребаланс и сите тие работи, или Crystal исто го користам. За Crystal не знам дали има достап до вашите пари, но мислам дека нема, но не ме држете за збор. И сега што правиме? Примерно во овој wallet сега јас имам $50, да видам тоа е на Base, имам $45. Океј, супер. Во овој случај ќе користам алатката VFAT, е многу лесна. Одите на Yield, дали се гледа? Точно, супер, ова се гледа се добро. Зумирајте ако треба и слушајте го видео повеќе пати. Колку време сме до сега да видиме? Не сме тука. Колку време сме до сега? Околу 8 минути. Супер, и почнуваме. И сега, што се случува? Дајде да вземиме еден blue chip токен, примерно SUI. SUI баш сега пред малку го гледав. SUI од излегов ја од ренч, ама чекав ценава да падни, сега е добра цена според мене за влегување. Пример, држеше 3.83944 нешто долари, сега околу 3.310, не знам колку е, и сега мислам дека е пак време да се вратам назад. Има многу добар трейдинг волумен и weekly reward има $22,000 кои што се разделени на сите овие овде кои што имаме дадено ликвидити. И сега ова е VFAT, значи VFAT.io, ќе оставам линк долу, значи пак внимавајте тука. И што се случува? Пишувате SUI и сега тука од лево имате Aerodrome, значи Aerodrome, тоа е самиот DEX и Uniswap. Гледате на Uniswap, но на Aerodrome тоа е на Base Chain и имате на Uniswap, тоа е на Arbitrum Chain. Самите имаат и свој DEX Citus, кој што беше хакнат сега пред некое време, пред 10 дена, така да не го користите тој, сега работа да ги врата сите пари. Има некои DEX-ои на SUI, но може да се користи исто тука на Base Chain. Тоа е примерно 1 со 1, USUI е 1 со 1 со SUI.
Истото USUI на Arbitrum е исто со 1 со 1 со SUI токено во вредност на цена. Сега што се случува тука? Првен ќе го поврзите, нели, самиот волет, одите тука, Rabi волет јас имам. Rabi волет е многу лесен за користење. Одите тука примерно и сега гледате немам депозит и одите на Farmoy или на Pool можете исто да поидите. Чека да видам дали ќе излеза. Еве ги сте. Добро, SUI, еве го. Подобро е на PUI, дури го има и на PancakeSwap. Гледайте, има многу малку TVL. Затоа јас го избирам, и гледайте, имате Solana со SUI. Тоа е многу интересно, ама нема фи, значи не се користи. Тоа е за џабе, значи ќе појдете на фарма и ќе испоите тука. И сега тука од десно, да видам дали се гледа, се гледа. Супер. Тука од десно треба да ставите range и кој токен ќе ставите. И тоа е многу интересно, тука не треба да имате SUI и Ethereum, туку директно имате само Ethereum и тоа ќе ми направи ZAP. Тоа што значи тоа ќе го земи Ethereum, ќе го смени за колку што треба SUI и Ethereum, VET, нели, WETH, нели, врап Ethereum и ќе направи еден пул. И сега што може тука да направите? Истото може да го направите и на Crystal, тука одите на Crystal, BaseChain и не знам дали поидите на SUI. Crystal многу често има баги и ќе видите еве на Airdrop. Еве го истиот го покажа. 1.1 милион трейдинг волумен, 1.2 милиони. Значи има истото е. Значи истото добар е. Значи добро може и од тука еве да направите. Ете го. Супер. Уште полесно е тука. Тука е уште полесно за одма да видите на DEX. Гледате колку интересно. Браво. Многу битно. 3.28 се кренал. Јас требаше влезам тука некаде, мајте. Како и да е. Сега, што се случува? Истото може и тука да направите пул. Гледайте колку е убаво. Минус плюс си ставате колку што сакате и влегувате. Што значи ова? Што е тоа минус плюс проценти? Ајде да одиме назад. Одиме на VIPAT. Значи ова е како јас правам ресерч. Откако ќе најдете некој токен кој што сакате да го ставите во liquidity pool, тогаш си одите и ги користите овие алатки за ресерч. И сега тука може на контракт да најдете копи адрес, поидете на DEX screener, десен клик, paste, тука читате еве го истиот пул, market cap liquidity 1 милион, trading volume 1 милион, значи само тој пуло, да знаете дека сте на него. Значи тоа е тој пуло и сега што се случува? Појдете тука на 4 часа и гледате колку е интересно. Ако одзумирате малку, зум аут ако направите, ако се вратите, значи гледате, јас се враќам тука до гледате, од 19 ноември. Ако јас ставаме на црта, од 19 ноември, ако јас ставаме на црта во овај опсек, како гледам во кој опсек да влезам, од тука. И ако ја ставаме на црта до овај опсек, до тука, значи ова е реален опсек, тука излезе out of range кога испука SUI од 2 долари, испука до 4 долари, а Ethereum стоеше вместо, тука испука, значи тука ќе бевте надвор од range, од едни добри од 25 април до 11 мај, значи тука може ќе бевте out of range 15 дена, но ако бевте во овај range, ако вие бевте од 8 декември, па и поширо, 8 декември да речеме, од 1 декември до сега 1 јуни, значи ноември, од декември до јануари, до февруари, до март, до април, до мај, до јуни, 6 месеци вие ќе бевте во рейндж. Замислете колку добро. Само во овој опсек, што не е многу и широк, само че немавте да бидете 15 дена. Јас сега лично мислам дека SUI, нели, сигурно ќе пои 20% нагоре, а надолу дека нема многу да појди. И затоа јас би го направил, мојот рейндж би бил тука некаде, како има тука еден супорт добар, тука има еден супорт. Не сум многу добар во TA, но техника анализа TA, но логички погледнато SUI ќе направи outperforming на Ethereum за во краток период. Затоа би направил минус 7-8% и плюс 15-18% би направил. И тука примерно може да направите зум, може да си го измерите и да видите тука, нели, одите од која цена сега и горе-долу ќе видите колку посто горе и колку посто долу. Значи минус само 1%, не, извинете. Чекај малку, еве го. Значи минус 7% плюс 20% ми дојде. Океј, супер. И мислам дека тоа е доста добар и солиден рейндж. Ако испука SUI нагоре, супер. Сега, ајде дојме да ставиме ликвидити. Значи што кажавме? Одиме назад да го видиме. Значи
0.015 горна граница, 0.012 долна граница. Одиме на VFAT и тука си правиме да го смениме. Значи 0.015, значи тука ќе смените price Ethereum во SUI. Тука значи 0.015 горна граница. Еве го, 0.015 и 0.012 долна граница. Минус 8 плюс 16 иди овде. Така, овде дојде малку повеќе, плюс 20. Може би цената не е уште коригирана на она. Добро, нема врска. Значи 0.015, да видам 1.58, извинете, 1.58. 0.015.8, еве го, точно 1.6, добро. Тука сме, да, точно, значи тоа си е точно како што треба. И вие пишува дека би земале 132 APR, значи тоа не го земајте дека е вистина, треба да почекате барем недела, 2-3 да видите колку средно APR ќе земате. Се што е над 70-80% е топ. Тоа е топ. Се што се случува? Јас сакам да ставам, имам 0.018 Ethereum, тука одам на 0.011 $25, одам на и почекувате малку, тоа ќе ви пресмета. Значи, ќе имате 17, чека да ви, на крајот add liquidity пишува тука, не знам дали се гледа. Се гледа, не, чека да го сменам лицево. Гледайте се, тука пишува колку ќе депозирате, ви зема значи $25 и ви сменува за $7.6 Ethereum, врап Ethereum и ќе имате $17 SUI. Зошто имам повеќе SUI? Затоа што направив горна граница 20% да е SUI, затоа што мислам дека SUI ќе направи outperforming на Ethereum. Како што оди SUI нагоре, така продава во Ethereum. И сега одите депозит. Гледате колку е лесно преку овие алатки. Затоа сите ги користа. Се надевам, мислам, алаткиве да стои веќе 4-5 години, не знам колку е тука, доста долго време. И многу битно ќе ви кажам што, еве го, тоа е тоа, готово, transaction successful. Толку, еве го, пулот почна да работи. Готово. Еве, имам пул $25, 132 APR би земал 10 центи на ден, примерно. Така. Сега. И earn, еве го, и почнав дури да земам 0.00009. Сум заработил во една секунда. Тоа е. Значи, одма почнува да плаќам. И сега, тоа е тоа. Ако сакате ребаланс, ако излезе out of range, одите на ребаланс, си го местите тука новиот пул, плюс, минус, и сите тие работи и си правите ребаланс. Истото, ако сакате истиот пул, за да сте посигурни, може да го ставите директно, гледате тука Aerodrom, одите на Aerodrom, тоа е нели самиот DEX за најголемиот DEX на BaseChain, одите на SUI, еве го истиот пул, еве го истиот пул, значи тука има и со Solana, многу интересно, ама нема пари. Имате VET SUI, одите на нов депозит и истото може да направите на еве го, минус 12, еве го, минус 12 не може, така беше, минус 12 плюс колку беше, плюс 15 или како беше? Ќе видите и ќе се поиграте и ќе го наместите. Примерно, еве го, плюс минус, ајде тука треба да е, така нешто беше. Плюс 10, плюс 12, вака нешто беше. Ќе си ги најдете самите параметри и ќе ги поставите. И ќе си ставите, треба сами, тука нема зап, треба да видите колку треба SUI, колку Ethereum, колку проценти со колку проценти и ќе си поставите директно на Aerodrom без да дојдете нови алатки. Ако јас веќе ќе размислам, еве гледаш 2.1 веќе заработи 2.1, 0.00 2.1 се смени. Сега, се надевам дека разбрав. Тоа е во кратки црти. Еве, за 10 минути ви објаснав како може вие да почнете точно за 10 минути. Сега, најголемото две многу битни работи. Што да правам јас ако излезам надвор од ренч? Гледате, 2.7 се зголеми. Гледате како заработувам, а $25 стави. Утре може имам 20-30 центи. Може имам. Разбирате? Се што е значи 0.3, 0.4, 0.5% на ден, 1% некош на ден кој имате еден волумен, вие си заработувате секој ден. Сакате да излезете надвор, одите на Windrow, одите Ethereum, излегувате надвор. Ајде сега, што да правам јас ако јас излезам out of range, примерно. И како да излезам out of range? Примерно, еве сега сум, да видиме, вака сега, гледате, јас можам да го правам сега, еве сега сум примерно out of range, примерно вака ќе биде. Кога ќе излезете надвор од range, ќе биде вака, ќе изгледа вака, 0.00, можам јас и да влезам, примерно, тоа се малку по комплицирани работи, ама примерно можам јас да речем дека
дека чекам колку е liquidity, SUI сега ќе влезам во овој пул само со SUI. Како SUI почнува да оди нагоре, значи без Ethereum, само SUI ќе стам. Како SUI почнува да оди нагоре, така почнува да продава DCA во Ethereum. Но зашто е битно првото правило, добри blue chip токени? Мене не ми пречи дали ќе имам SUI и Ethereum или Ethereum, примерно во долгорочно. И гледајте сега. Еве гледај се. Сега имам два пула. Така, еве го вториот го направив, така. Ми е 6%. И сега сум надвор од рейндж. И гледате како ви титка со црвено, вие сте надвор од рейндж, од обсек, и горе имате црвено, дека сте надвор, еден во зелено. Значи овој си вади пари, еве го 0,045. Гледате? 0 неколку 0,45 веќе јас заработив. Еве, дур си правиме мовет, јас си правам пари. Зошто? Има трейдинг волумен, луѓето купува и продаваа, и плаќаат фи, и тие фи иде кај Чичко Филип. Така. И кај сите други кои што даваат ликвидити. Сега, веќе со SUI, сега сум надвор од рейндж. Ова е пример што да правите ако излезете од рейндж. Оти сите тука мисла, леле, што да правам сега? Што се случи? Примерно, ова ми излегло од рейндж, така? И сега, еве го, испукал Ethereum нагоре и сето ми се претворило во SUI. Одите овде и да видите што имам јас во мојот пул. Одите во вашата позиција, имате $12. Во овој случај, примерно, сте имале Ethereum со SUI, ама Ethereum летнал нагоре, и сега сето станало имате $12.57 во вредност само во SUI, а 0 Ethereum овде. Така. Сега што правите? Како да влезете надвор во рейндж? И сега вие треба да мислите. Најдобро е првим да почекате 2 дена. Зошто? Затоа што многу често кога испука еден токен, ако има некој news или такви работи, 10-20%, многу често се враќа назад после неколку дена. Ако вие мислите, овде примерно, каде беше? Сега чека да влезам. Јас овде излегов од рейндж. Кога испука SUI до $3,5, јас излегов од самиот пул. Требаше да го ставам. Ама не го ставив. Ете, моја грешка, не го ставив. Зашто? Оти ги извадов парите, реков SUI нема да паѓа за брзо и беше 20 дена пред да падни и одма ги кладов во друг пул кај што може да ми вади пари. И сега ќе ги вратам од тој пул назад во SUI. Оти јас го продав SUI ми излезе горе-долу кој беше на 3780. И сега ќе се вратам пак во тој пул. Оти стварно добро си работеше. Некаде 10% на месец вадеше средно. 8, 10, 12, некош 6, ама средно околу 8 до 10%, што е многу добро. И сега примерно вие сте надвор од рейндж и сега како да направите ребаланс. Значи треба многу да внимавате. Тука оти може да имате многу impermanent loss. Сега како правите ребаланс? Еве го вашиот рейндж кој што е и сега тука ставате нов рейндж. Еве го се пишува нов рейндж. Значи star range, current position, еве го new position. Јас сега викам, знаеш што, јас мислам дека SUI би, еве јас или средно може ставите примерно плюс 12 минус 12%. Тоа е 24 или плюс 16 минус 12, тоа е 28 добар обсек. Тоа е многу добар рейндж на SUI. Оти SUI може појде до $4, тоа се 20% од сега. Така, горе долу. И но во меѓувреме Ethereum може да се движи нагоре, ако двата се движат нагоре, така да ќе биде нон-стоп во рейндж. И колку поширок е вашиот обсек, толку помалку заработувате. Оти може да поставите 50 со 50 на 100, ама вие ќе заработувате 20% на година. Така да порано држете ги на страна тие токени. Но затоа треба да ги разбирате малку и TA. И сега примерно овде пишува 3% ќе заработувате само, ама тоа е сигурно ќе биде околу 50%. Од се менува нонстоп. Да ви нашиот ток, еве го 0,09 веќе извадов центи. 0,009, разбирате? И гледајте, и ако сакате да се вратите назад во рейндж, значи пак тоа е вториот, кај што сум надвор од рейндж, ја го позишен на авто од рейндж, кликате на него, одите на ребаланс, се поставувате нов рейндж, примерно минус 8 плюс 6 или таму вие што мислите, или многу често ако е надвор од рейндж, еве гледате како е налево, така, јас ќе го направам толку колку само да влезам само 2% внатре да е и си го враќам тука до 692. Еве го пример 692, само го враќам толку колку само да влези во рейндж, то се вика, заборав имаше име, заборав како се вика, Snuggle ефект. Snuggle ефект всушност е тука на 0 да го ставите и ако видите дека почнува да паѓа и ќе почне од тука да влегува во рейндж, но јас си правам само 2% да е внатре, одам на почекувам една секунда да направи calculation, одам на ребаланс, гледате колку е брзо. Затоа го сакам Вифат или Кристал, затоа што се многу брзи. Но ете ризико е таму што тие имаат за Вифат, за Кристал не сум сигурен, нели? Ги контролираат вашите NFT овие што се, од овде се прави NFT.
Ете го толку. И гледайте сега, почекувате малку. И ја веќе видите вториот пул сум го отворил. Сега веќе исчезне за неколку секунди, тој го нема, а еве го мојот пул сум го отворил. Така, ете го исчезна. И еве го вториот пул. Сега веќе влегов во рейндж, така. Минус само 2% сум натре со неколку проценти назад. Толку го направив малку да влезам во рейндж, колку да почнам да заработувам фи. И сега ќе видите дека јас тука еве веќе гледате 1.0 се снема, заработив 0.01, а беше 0.002, па 4, па 6, па 8, па 10, па 1. Еве колку неколку минути зборуваме, гледате дека јас заработувам. После неколку минути или секунди тука пак ќе почнам пари да тече. Еве рефреш да му направиме да видиме дали ќе има и тука пари. Да видиме рефреш. Гледайте, ова е сето на живо. Значи сето е на живо, како вика баба лажи, трап не лаж. Нема уште за еве го 12 ори се смени. Овој поиќе бари заработува. Побрзо. Океј, тоа е од мене. Се надевам дека разбравте. Тоа може да го правите со сите ваши позиции. И најбитното нешто, откако ќе завршите, појдете на Раби Wallet, појдете на Approvals, секогаш, ова правете го секогаш. Approvals, еве гледате сум approvnal, пред 18 дена сум забравил Revoke, секогаш Revoke, значи многу е битно, Revoke, тап, готово, нема поиќе. Revoke и се што имате approval, оти ако имате approval во некој лош контракт, ќе може да ви земи сите пари. Направите рефреш, почекајте дали има нешто не. Второто нешто што е најважно, одите на More, одите на Connect Dapps. Јас сум значи конектиран со VFAT, Aerodrome, DeFi Crystal, Disconnect All. Пуп, клак, вие сте окей и после направите си лок. И сте готови. Се надевам дека разбравте. Истата постапка може да ја користите на речи го како се викаше на Crystal. Истата постапка може да користите на Aerodrome, на Uniswap, на PancakeSwap. Значи користете ги VFAT и Crystal за да ви помогнат да влезете во вистинските дексови. Многу битно што не го спомнав е Matrix Finance. Јаде сега да излеземе надвор од ова ќе биде последно нешто, ветувам. Еве овде сум заработил 1.7 веќе. Гледайте, 1.7 веќе сум заработил. Ајде сега да излеземе надвор. Ове уште нема заработено, ама ќе ги пресмета попосле парите. И дури некој имате иншуранс, што е доста интересно. Ајде сега да излеземе надвор. Како сакате, тука може да додадите пари, ребаланс да направите, windrow или compound. Има и други работи, ама доволно е за почеток. Windrow, одиме во Ethereum сите или може да изберете токен кој што го сакате. Значи вие кога ќе депозирате ликвидити, вие добивате NFT. Внимавајте тоа NFT да не го избришите, да не го не знам нешто ако стане ќе изгубите се. Правите тука exit во Ethereum. Нели имајте малку Ethereum на Base Chain за фи, што е многу ефтино. И одите тука на Signed, еве го, 6 центи ме кошта, значи 6 центи, тоа е без пари, значи тоа ти е денар, колку е таму? Нема ни денар. И тој пул веќе ќе излези. Сакам од овој да излезам или ребаланс, еве го 0.019, супер. Веќе сум заработил. Сакам да излезам исто. Што сакам да излезам? Одам Windrow. Колку во кој токен? Сакам во VTSUI и сите тие работи. Јас сакам во Ethereum. Exit to Ethereum. Си чекате малку. Сега сето тоа ќе си ги префрли. Затоа ги сакам овие алатки, оти стварно се многу ево. За 5 центи, значи ставив ликвидити и за 5 центи извадов. Значи за 10 центи тоа се 5 денари. Горе-долу 5.2 денари. Ето, излегов. И сега поиќе немам пуло. Сега ќе видите ова ќе исчезне. Еве рефреш ќе направиш и нема да имам поиќе пуло. Се надевам дека стварно разбравте тука. Еве, чекор по чекор. Еве, да го си имам валето, си ги вратив парите 45. Ете ги. 45 веќе имам назад. Тоа е тоа. Експериментирајте, користете, ако имате прашања, ве молам пишете долу во коментарите и да немате пишете нешто, оти помага за YouTube, споделете го во видео за да научат повеќе наши пријатели, да му помогнеме да правите DeFi како бизнис. Ајде поздрави, се гледаме и се најдобро.